Значи денес имаме ретка можност граѓаните од општина Крато да се запознаат во втората сесија од форум во заедниците, да ги предложат своите проекти кои што знаеме дека во Кратово има многу нерешени проблеми, кои што може да ги предложат и на крајот со завршувањето на петата сесија да може да се реализира, да се гласа и да се реализира. Денеска сме во втората сесија од форум на заедниците, каде што ги предложиме проектите. На крајот се надеваме дека најмногу кои што ги штитат луѓето, односно населението од градот Кратово и пошироката околина, ќе бидат влезени во финалните предлози и еден или два проекти ќе бидат финансирани од форума на заедниците. Значи, како што веќе сме запознаени, форумите во заедниците се одвиваат веќе во неколку циклуси, неколку години назад. Опатени се поголем број на општини, а оние кои што не беа опатени, значи со првите неколку циклуси, значи меѓу кои што и општина Кратово се опатени со овој форумски циклус. Форумите во заедниците се препорака како на заедницата на единиците на локална самоуправа, така и на Министерството на локална самоуправа и тие, значи, од неодамна се составен дел на статутите на самите општини. Тоа е единствениот и најдемократскиот начин во услови кога се спроведува процесот на децентрализација, значи да се нотираат определени проблеми по рамки на локалната заедница. За истите тие, значи, во целиот процес на евидентирање, разгледување и одлучување за тоа на кој начин и кои проблеми се решава да биде вклучена самата заедница. Сметам дека тоа е единствениот и најдемократскиот начин на одлучување во едно демократско општество. Токму преку вклучувањето и застапеността на локалната заедница, односно граѓаните, во целокупниот процес од нотирање на проблемите, значи до нивно разгледување и усвојување на конечната одлука кој од тие проблеми ќе биде решен, односно финансиран и саниран со средства обезбедени од донаторот и од извори од локалната самоуправа, е единствениот демократски начин на одлучување и решавање на проблемите со кои што со секојдневните проблеми со кои што се соочуваат граѓаните. Значи, овој форум гледам доста активно учество на граѓаните. Ова е супер можност за граѓаните активно да учествуваат во самиот процес на одлучување, но и детектирање, односно дефинирање на нивните проблеми и да нудат свои решенија. Односно, тоа е целиот концепт на активното граѓанство. Граѓаните да станат активни во својата заедница и да не тонат во пасивност. И такво нешто ни треба на Кратово да граѓаните повеќе активно да се вклучуваат во самиот процес на одлучување. Форумот е добра можност каде што граѓаните од сите можни структури, почнувајќи од најмладите до најстарите, значи според различни социјални категории, етички категории, образовни, професионални категории, можат да одлучуваат за проблемите и начинот на решавањето на проблемите во градот, кои што се заеднички, и да действуваат всушност во носењето на одлуките за решавање на проблемите во градот. Мислам дека ваквите форуми во пракса треба да бидат почести и на тој начин се разбира извршните власти, оние што одлучуваат каде ќе ги распоредуваат средствата, ќе знаат точно каде ќе ги наменат и ќе бидат најкорисно потребени во со цел за подобрување на животот воопшто на сите граѓани во нашата општина.